Две екстра засилувања ангажираа ФК Осогово и КМФ Кочани во зимскиот преоден рок. Славче Петров и Влатко Нанев, фудбалери на второлигашот Борец, кои истовремено ги бранат боите и на Велес во првата футсал лига, ќе донесат свежина и квалитет во кочанскиот третолигаш и дебитантот во втората футсал лига. Петров ќе ги засили одбранбените редови, додека Нанев треба да биде ударна игла во нападот. Осогово успеа да се поврати во продолжението од првата полусезона по најлошиот старт досега. Шансите да се освои првото место во третата лига Исток теоретски постојат, иако тоа ќе биде крајно тешко да се оствари. Клубот ќе оди на сензација заради што веќе се засили со неколку нови имиња. Мирче Натков, Стојанчо Манасиев, Дејан и Сашко Манчовски веќе го напуштија Чешиново и преминаа во Осогово. Наспроти критиките упатувани кон тренерот Крсте Крстев заради наводниот двоен бенефит од водењето и на ФК Осогово и на КМФ Кочани, со овој потег тој и клубската управа направија вистински чекор кон подигнувањето на ниското ниво на кое падна кочанскиот фудбал, што би можело да биде иницијална каписла кон подобри успеси. Преодниот рок во фудбалските лиги трае од 15 јануари до 11 февруари. Новите засилувања од Велес ќе бидат регистрирани од првиот ден на преодниот рок, а тие веќе се вклучени во подготовките. Ќе го облечат дресот за првите два контролни натпревари против екипата на Облешево, лански учесник во втората македонска футсал лига, и прволигашот штипски Мал Ајакс.